Dobar ви ден, почитувани гледачи. Голем поздрав од нашето етно село Тимчевски, каде што се подготвуваме за новиот рецепт на денот. Драги мои, денеска би сакала да ви кажам збор 2 за компирот. Компирот е најраспространет во нашата земја и воедно еден од зеленчуците кои што најповеќе ги користиме во нашата исхрана. Без разлика, дали е тоа зима, дали е лето, пролет, есен, компирот е секогаш присутен на нашата трпеза. Дали како главно јадење и во текот на постите, нели, имаме многу специјалитети и рецепти со компирот. Од него можеме да направиме манџа, тава, прилог за главни јадења, пржени компирчиња кои што се најомилени кај младата популација, печени компири, па со сос и милион други нешта. Најпознат компир во Македонија и велат дека кога ќе одиш на пазар, нели, прашуваш дали е беровски компирот, дали е паланечки компирот, значи насекаде го има, но останало дека најубавиот е паланечкиот и беровскиот компир. Драги мои, компирот содржи многу растителни влакна, голем процент на скроп во себе, масти, речиси воопшто нема 0,1 милиграм масти во 100 грама компир, доколку го јадете, нели, печен, варен и така натаму, пребогат со витамини Б, минерали и така натаму. Се користи многу и за превенција на одредени заболувања, на дебелото црево, понатаму во диеталната исхрана. Значи имаме многу голема примена на компирот. Денеска ќе ви кажам како и се пече компирот на еден многу интересен начин, кој што дури може да ви биде главно јадење. Овој рецепт ми го кажа господјата Цуна, Сунчица Младеновиќ од кујната од етно село Тимчевски, кој што е секогаш расположен и многу пати има снимано емисијата Вкусот на традицијата, да ни понуди нови интересни рецепти, а сепак традиционални, здрави и вкусни. За овој рецепт ќе ви биде потребна една тава, во која што ќе имате ставено хартија за печење, мали компирчиња, толку колку што ви собира тавата. Ке ви треба масло за јадење, една лажичка кари, малку сол, малку бибер, малку мешан сув зеленчук, оригано и малку буковец. Прво да ја направиме смесата со која што ќе го натопиме и ќе го полееме компирот. Значи ќе ставиме една лажичка кари. Потоа ќе ставиме малку сол, малку мешан сув зеленчук, едно кафено лажиче, малку бибер, една лажичка кафена оригано, малку буковец. Сето ова добро ќе го промешаме и ќе ставиме масло. Околу 1 децилитар масло. И сето ова добро ќе го промешаме. Еве какво треба да биде сосчето за компирчињата, веќе е подготвено. Откако еднаш ќе го направите овој рецепт, верувајте дека ќе остане постојано на вашето мени. Ќе ви требаат вакви 2 стапчиња за ражнича, ако имате добро, ако не, ги поставуваме на даската за сечкање, што ќе ни биде ориентација да не го сечеме компирот до доле. И започнуваме со
ситно, како разлистано сецкање на компирот. Всушност, стапчињата ни се границата. И вака ги редиме на тавата за печење. Со селушпа претходно добро се мијат во неколку води. Многу е важно, значи, да се ситни парченцата. Сега колку што ќе дозволи компирот, нели? Ево така да се отвара. Еве го сега последното компирче. Така. Супер. Сега ќе ги препелкам во смесата што ја направивме претходно. Потоа се што ќе остане ќе ставам помеѓу тркалцата. Редната нека ви биде вклучена на 200 степени. Ќе печете едно 15 на минути. Потоа ќе намалите на 180 уште 15 на минути, а на самиот крај на најсилно, за да фати кора. Така, ево уште едно ми остана. Сега ќе ставам, нели колку може да влезе од зачините. Така, да влезе ориганото, карито. Сега, ќе ги однесам на печење и кога ќе бидат речиси при крај компирите, кога веќе ќе бидат навистина испечени, меки и така натаму, ќе ги извадам од рерната, тоа што ќе пушти масло повторно ќе го враќам помеѓу пресечените делови од компирчињата и ќе го пуштам шпоретот на најако на 250, да малку добијат крцкава кора од озгора. Ова е навистина фантастично.
Погледнете, драги мои, какви се нашите компирчиња како уметничка слика. Кога се преброивме колку многу луѓе сме тука, неколку тави се направија. Јас ја принесов и ова уште топла, другите се печат, па не можам да ви опишам. Погледнете како е ова сладко, видете. Погледнете. Ова да не можеш да му се... Да не можеш да му се изнајадеш толку многу што е вкусно. Значи, можете да си макнам јас од тука, можете и само ова да го јадете, можете и како прилог, но знам дека еднаш како ќе го направите, нема да можете веќе без овој рецепт. Ти благодарам, Цуна, на прекрасниот специјалитет и изненадување што ни го даде за емисијата Вкусот на традицијата. Ова и повеќе од добро. Направете го и напишете ни ги вашите коментари на страната на Вкусот на традицијата на Facebook. Драги мои, доколку ги одбегнувате негативните луѓе во интерес на вашето емоционално здравје, не е слабост, туку е мудрост. На здравје до следната емисија Вкусот на традицијата. А ние остануваме да уживаме со овие наши компирчиња. Довидување.